Значи, секој ден кој што ајде, јас ке зборувам само за C50 диагнозата, вие правите редовни контроли минимум на, на 6 месеци. Што значи дека јас ако најдам по некоја случајност термин сега, по мој термин или по новиот скрининг, треба да почнам од наредна недела да барам термин за наредно снимање. Меѓутоа, па, кога станува за ехо и за мамографија, не ги закажуваат така, не ги закажуваат месец дена ги отвараат термините и предход. Значи, проблемот со онколошките пациенти и снимањата кои што треба да ги имаат, посебно мамографија и ехо награди, единствено се решава доколку вие кога ќе отидете кај радиологот кој што веќе ве следи, вие знае вашата историја, да има можноста во истиот момент да ви закаже термин за 6 месеци и вие да немате потреба од одење по тие бирократски патишта. Прво ради тоа што се намалува на времето кое што се чека и резултатите ќе бидат на време, односно прегледот ќе биде на време, а второ, посебно во овој тип на диагнози, е многу битно оној кој што ве гледа да ве познава и да знае што видел предходниот пат.